и го доведоа Исус кај првосвештеникот. И таму се собраа сите првосвештеници, старешини и книжници. А Петар одеше по него оддалеку, седо внатре, во дворот на првосвештеникот, па седна со слугите и се грееше на огнот. А првосвештениците и целиот Синедрион бараа сведоштва против Исус за да го погубат и не наоѓаа. Зашто мнозина лажно сведочеа против него, но тие сведоштва не се сложуваа. Па станаа некои и сведочеа лажно против него, велејки: го чувме кога рече, ке го урнам овој ракотворен храм и за три дена ке созидам друг неракотворен. Но ниту тоа нивно сведочење не се сложуваше. Тогаш првосвештеникот застана на средина и го праша Исус, говорејки: ништо ли не одговараш? Што сведочат овие против тебе? Но тој молчеше и ништо не одговараше. Првосвештеникот повторно го праша и му рече: ти ли си Христос, синот на благословениот? Исус рече: јас сум. И ке го видите синот човечки, како седи од десната страна на силата и како доаѓа на небесните облаци. А првосвештеникот ја раскина својата облека и рече: каква потреба имаме веќе од сведоци? Чувте како богохули. Што мислите? И сите пресудија дека заслужува смрт. А некои почнаа да плукаат на него, да му го покриваат лицето, да го удираат и да му велат: погоди! И слугите го удираа по образите. А кога Петар беше долу во дворот, дојде една од слугинките на првосвештеникот, па штом го виде Петар како се грее, го погледна и рече: и ти беше со Исус Назареецот. Но тој одрече, велејки: не знам. Ниту разбирам што говориш. И излезе надвор пред дворот и запеа петел. Слугинката, гледајќи го повторно, почна да им зборува на оние што стоеа таму. И ово е од нив. Тој повторно одрече. И малку подоцна, оние што стоеа таму, повторно му рекоа на Петар: навистина, и ти си од нив, бидејќи си галилеец, а и говорот ти е таков. А тој почна да се колне и заколнува: не го познавам човекот за кого говорите. И повторпат Петал запеа. И Петар се сети на зборовите што му ги кажа Исус: уште пред два пати Петал да запее, три пати ќе се одречеш од мене. И почна да плаче.